Почитувани, неслучајно денешната пресконференција е пред клубот на пратеници. Утре на ова место ќе се одржи важна и многу значајна средба помеѓу Христијан Мицковски и Зоран Заев. Меѓу другото, тема на разговорот на нивната средба ќе биде и пописот. А токму пописот е главната причина поради која е основан Националниот блок Не отварам врата, во кој членуваат 20 организации, Партијата Единствена Македонија и 19 граѓански здруженија. Ние денеска дојдовме тука еден ден порано, бидејќи состојбата во државата не е тешка, туку е алармантна. Не можеме и не смееме да дозволиме на марионетската власт да направи фалсификуван и живото загрозувачки попис. Поради алармантната здравствена состојба, неопходна е конкретна и безусловна акција. Затоа ние денеска даваме подршка на лидерот на ВМРО-ДПМН, Христијан Мицковски, кој јасно порача во јавноста дека пописот мора да се одложи. Доколку Зоран Заев опстане на својата луда идеја за попис по секоја цена и да го жртвува здравјето на народот, го охрабруваме Мицковски да издржи во определбата да не отвараме врата во услови на тешка здравствена криза. Исто така го охрабруваме Христијан Мицковски да издржи на сите притисоци, внатрешни и надворешни, бидејќи според нашите сознанија утре на тет-а-тет средбата онлайн ќе биде присутно најмалку уште едно лице. Христијан, сакаме да знаеш дека сме заедно во битката против фалсификување на пописот, со кој Македонија дефинитивно го губи темелот на државата. Заедно сме во битката против пописот во оваа пандемија која коси се пред себе, бројот на заразени расте, а исто така расте и бројот на починати лица. Заедно сме во оваа битка рамо до рамо. Заедно стоиме на страната на народот. Заедно обединети и сплотени да го израдуваме народот со победа и со успехот во оваа битка против фалсификуваниот и живото загрозувачки попис. Христијан, ние може да имаме милион причини, наметнати економски или политички, реални и ирационални, за делби и за меѓусебни расправи. Една, единствена мисла треба да биде заедничка за сите нас. Грижата за својот народ и љубовта кон својата татковина. Кога тоа ќе го разбереме, нема сила што може да не спречи да ги отвориме вратите за решавање на сите сегашни проблеми и да отвориме простор за едината на нашиот народ и за едината на нашата автономска Република Македонија. Ви благодарам.